Едногласно Централниот одбор го овласти председателот Ахмети за да продолжи да разговара со сите политички партии, за да се како важен и одлучувачки фактор после и парламентарните избори и после локалните избори, со цел да се задржи овој прогресивен пат и овој евроатлантски курс на државата, при тоа разговарајќи со сите политички партии од двата блога, освен тие што директно се против овој евроатлантски курс, против стратешките интереси на граѓаните и на државата. Продолжувањето на евроатлантскиот курс на државата е без алтернатива. И дека е необходно да се смогнат сите сили, да се направат сите напори со цел овој евроатлантски курс на државата да биде гарантиран, бидејќи тој е без алтернатива, меѓутоа и да се продолжи со реализацијата на важните инфраструктурни проекти кои што се започнати, а кои што се значајни за подобриот стандард и подобриот живот на граѓаните кои што се дел од таа агенда.